Еве, се најавува трансформација на владата, реконструкција практично, еве, ДУИ за една недела најави дека во функција, во собраниска процедура ќе го однесе предлог закон, ќе го донесе за вршење проверка на сите носители, кандидати за на носители на јавни функции, или популарно наречениот ветинг на политичари. Меѓутоа, еве, на една трибина од истата невладина организација Актис, Сефер Тахири, познатиот аналитичар и професор, вели невозможно е не политички ветинг со ваков изборен модел. Што мислите вие, професорке, веќе за изборниот модел станува збор, веќе од денеска почна тие, како да кажам, трибини и разговори меѓу власта, опозицијата и други чинители? Не е само изборниот модел. Значи, проблемот е во тоа што било што, било каква промена која што сакаме да ја направиме, посебно која што тангира одредени персонални промени, мора предходно да следи, значи предходно да има изградба на правила, процедури и критериуми. Доколку нема предходно цврсти правила, процедури и критериуми кои што јасно ќе покажат на кој начин ќе се изведи промената, кои луѓе на кои места ќе дојдат, зашто ќе дојдат, што очекуваме, како ќе ја мериме нивната работа, како ќе контролираме дали навистина го сработиле тоа за што се избрани, забадиле заради тоа што повторно остануваме на она што представува политичко самоволие. Ке си седнат така во кафанче или вака како ние тројцата, ке седниме, слушај бе, кој би можеле на ова место да го ставиме, и ајде Зоки ќе го ставиме, бе, многу паметен човек, еве, нек ни го среднав, два збора збурнав, а бе, памет не виден. Значи, нема анализа, нема правила, нема процедури, нема критериуми. Од време на време, нали, како беше она и чорава кока некату боде, ќе се стрефи некој случајно на право место со прави квалитети, квалификации и слично. Меѓутоа, најголем број од она што представуваат кадровски решенија се прават произволно, се прават самоволно, без правила, процедури и критериуми, и било која метла, било кој ветинг не може да даде никакви резултати, независно и од изборниот модел и од се, доколку не се воспостави една структура. Еве, професорот Борче Давидковски исто на таа трибина вели први за администрацијата, нели, за бројка на администрацијата во 1999 година. ММФ ни ја кажа бројката, дека имаме во тој период 128.000, и прв пат вика ја направивме таа стратегија тогаш, и беше вика поентата во 4 години да се намали, да се преполови бројот на администрацијата од 128.000, значи околу 60.000. Ние денес имаме администрација 135.000-6.000, колку беше последната бројка. Што говори тоа? Повеќе, еве, според стручната јавност, тоа е вика отсутство на политичка волја за реформи, спроведување. Тоа е партиска држава. Се задоволуваат апетити, никој не излегува, само влегуваат нови луѓе, не можам ни кадри да наречам, нели, се трупа, и таа станува и тромава и неефикасна и така натаму. Ние во администрацијата немаме никаква реформа со години. Значи, ова што спомне и професор, нема стратегија. Ние не знаеме дека анализи велат реформите немаат светливост или не се спроведуваат поради тоа што е кочи администрацијата. А ова и покрај тоа што политичарите сакале, наводно администрацијата. Да. Ја мислам тоа е само малку фрлање прав во очи. Едните најавија метла, другите најавија ветинг. Нели? Еве, ние ќе ги провериме нашите кадри. Не се проверува така. Прво треба да вистински кадри на време да дојат на вистинско место. Грото да се кадри кои може да одговорат на задачите. Тука и таму да се најде некој кој е неодговорен, па да му направат ветинг или да го променат или метла да го фати. Но тоа треба да биде мал процент. Огромниот процент треба да дават резултати. А за да дават резултати, треба се води кадровска политика. Кадровска политика може да се води на политетна основа, не на партијска основа или на родбинска или на непотистички, не знам как. Ние не се ослободивме ниту едната, ниту другата, ниту четвртата, ниту петата партија. Прво, соседот, дома, комшијата, партискиот другар, тие да се вработат, да без критериуми, да се лојални, нема квалитет. Еве, затоа велам, ако не помага ветник, ние не сме. Ако е таков трендот, немаме, каков печаток оставаме констанците на сериозност, сигурно не па затоа и не добиваме датуми. Не е само преспанскиот го завршивме. Ама ние не мрднавме со ништо. Администрацијата, реков и на почеток, администрацијата е клучот, институциите се клучот и за правниот поредок, за правото и правдата, системот како функционира. Луѓе кои се огрешени сега, ајде ветинг ќе правиме, не ветинг, треба дома да си оди. За мене и за многу граѓани, мислам, најдобар ветинг ќе биде
Обвинителството да се ја заврши работата кон тие што се огрешиле кон законот, судот да се ја заврши работата, но и судот е заробен, не може затоа што и таму еден куп криминал веројатно има, бидејќи е нефункционален, се гледа зошто. Точно се направи со преспанскиот многу компромиси, се урни се до крај ова, но бенефитот остана, барем имаме договор со Грција, барем тоа гајле е трнето. Ајде сега да видиме дали можат и власта и опозицијата и сите политички чинители да седнат и конечно да направат една добра реформа. Некоја нешто што ќе трае наредни 10 години и ќе дава резултат. Ве, професорке, на поголема инклузивност од страна на власта и на поголема кооперативност од страна на опозицијата, еве да седнат заедно и како што вели колегата Иванов и други говорници овде што доаѓале, да седнат и во интерес на таа голема слика Македонија да мрне напред. Да се договорат и да спроведуваат. Тоа значи тоа да седнат заедно. Повторно ќе седнат политичари и ќе си прават подолба на колач, ќе се договараат за политички мерки. Значи не ни требаат политички договори. Значи политиката ги носи законите. Значи во собранието, во највисокото законодавно тело, се пратениците и слично, кога ќе се донесе законот, тој треба да се применува. Кај нас имаме проблем. Во сите извештаи, странците ни викаат, луѓе, законите ви се добри, а дај почнете да ги применувате. Кај нас, кога нешто ќе почне да шкрипи, веднаш почнуваат да го менуваат законот. Значи, не треба да се состанат и да разговарат. Потребно е да се направат прецизни критериуми. Прецизен критериум го прави било кој. Значи, за работното место, тоа и тоа, за државен секретар, за заменик министер, за директор, треба да имам човек, не само образование, туку со овие и овие, и овие квалификации, да нема ваков и ваков и ваков багаж. Овој и овој нови начин ќе го контролирам. И врз основа на тоа, прав човек на право место, кој што ќе може да го спроведе законот, не да носи нов закон, не да гради некој политики и слично се знае кај се градат политиките, туку наједноставно, најпрагматично да го спроведува законот. Значи, тоа е она што нам не недостасува. Значи, ниједна политичка партија не сака прецизни мерки да внеси, не сака прецизни критериуми правила да внеси, заради тоа што се плашат од контролата. Значи, кога имаш нешто мерливо и кога тоа мерливо ти вика, овој човек во програмата му пишува дека треба да изгради колку беше 2 километри пат. По година дена има 2 километри пат? Нема. А ако нема, го менувам човекот. Има 2 километри пат, супер, продолжува човеков, значи добро ја врши работата. Значи, многу мерливи мораме да имаме прецизни елементи преку кои што јавноста ќе може да ги види тие. Кај нас дури и буџетот се прави на таков начин да не биде мерлив. Вика, договорни услуги. И, вика, Министерството за финансии дава маса. И после тоа од таа маса вика си решаваат за договорните услуги. Добро, ние од Светската банка имаме укор дека околу тие јавни трошења, дека така, се едноглоголеми тие јавни трошења. Други трошоци. И дека кои се, што се губат. Кои се тие други трошоци? Супер! Викаш други трошоци, ама наброј што се спаѓа во тие се други трошоци? Тоа се околу 400 милиони евра, што не е воопшто малку. Затоа вечерва малку повеќе одиме со јазикот на бројките за да покажеме чисто екзактно како стојат работите, не дека они не знаат. Еве Иванов, на што се должи тоа да не се постават вистински луѓе на вистински места или да не знам да има отсуство на политичка воља за го Геталдус онде камен и мост, треба да одат веројатно да си проверат диоптрија, да си стават очила и да согледаат реалноста, ова што и професорката го говореше. Ние не сакаме да ги видиме слабостите, прво, не сакаме да ги детектираме, не сакаме да направиме прописи, мерки, не сакаме тимови да направиме кои тоа ќе го спроведат. Се зависи од некои кабинети, политички, партиски. Во таа смисла, јас зборувам дека доколку нашите политички партии, бидејќи доминираат над се, не се договорат меѓу себе. Што треба да направат за ова општество и за оваа држава, за да се видат бенефитите за некоја година? Само по себе не се прават ни прописите, ни справедување. А имаме ли ние уште простор за маневар за такви имаме, сигурно, играли, дека имаме. Како да кажеме? Јас кога велам дека, таква кога дека власта со опозицијата треба се договори, тргнувајќи од резултатите и расположението на граѓаните, не се големи разликите на... Добре, сакав и денеска да спомнаме на анкета ИПИС на Институтот за политички истражувања, вели, доколку следната недела се одржат избори, 21,2% од граѓаните би гласале за ВМРО-ДПМНЕ, додека 19,5% за СДСМ, дека...
10% од анкетираните не би гласале за никого. Седно, не знам колку се релевантни нерелевантни. Друго ми е зборот. Ние, еве, да ги земем пред се... Анкета правена прва после избори. Да, најдобри анкети се изборите. На изборите, горе-доле, приближна е бројот на расположението на гласачите за ова или за оная партија. И во македонскиот, и во албанскиот блок, ако може условно така да кажам. Тоа што упатува? Утре, ако имаме избори, пак имаме слаба власт и силна опозиција. Што мислите се решението, кое би било? Па, ако сакаме да спроведеме европски стандарди, да направиме порадикални реформи, мислам дека власта и опозицијата треба да се договорат што прават со оваа држава натаму со ова општество. Ние еве и во октомври да добиеме датум. Што натаму? Ако постојано удираат контра во опозицијата, мислам дека Македонија иде кон патот и е зрела за една широка влада за 2 или 3 години, за година и пол, не знам, но под силен мониторинг, за да нема пржино 1, 2, 3 или не знам 6, со помош на европските бюрократи да истуркаме оваа реформска работа. Како... Во тие клучни, во правосудниот поредок, во администрацијата, во институциите и во одговорност. Добро, кај нас опозицијата малку... професор, дали сметате дека би можело да се дојде малку... до една таква широка влада, за да се истуркаат реформите? Опозицијата кај нас, било кој опозиција, и СДСМ кога беше опозиција, и сега ВМРО ДПМН кога е опозиција, на многу настран начин ја препознаваат својата улога. Тие мислам дека кога се опозиција, треба да се спротистават на се, што ќе каже позицијата, апсолутно да ги спречуваат сите действија на позицијата, дури и оние кои што представуваат продолжување на нешто што тие веќе го започнале и слично, и да ватат што е можно по небулозни идеи, како оваа последнава на Мицкоски, дека сме требале 120 изборни единици да имаме, да со и та теза, или на, кога ќе дадат 2000 амандмани на некој закон, мислам една сериозна опозиција го гледа законот и дава 3, 4, 5, максимум 6 амандмани. И тоа се тие клучни амандмани со кои што тие сметаат дека би можеле да го подобрат законскиот текст. Давањето на 2000 амандмани е измотавање, да ви кажам. Мислам, измотавање и понижување за граѓаните кои што би требале да бидат представувани од тие луѓе кои што се во парламентот и слично. Значи, прво, кај нас треба да научиме што е демократија. Ја мислам дека политичките партии кај нас не знаат што е демократија. Се уште ли, професор, ке ве 3 децени сме во тој нов систем, како да кажем, демократски? Такви држави со попреченост, малку побавно одат и слично. Значи, ке ви замерат се за ова, може. Ама зашто, па, мислам, ја не викам дека немаме ние некој права заради тоа. Напротив, едноставно, може би имаме малку пречки во развојот и ни треба, како што вика Зоран, како беше, помош од страна и слично. Меѓутоа, ја мислам дека имаме. Имаме ние капацитети и можеме да ги истуркаме работите. Меѓутоа, мора во одреден момент она што представува политичка елита да разбере што е демократија. Дека демократијата воопшто не значи цело време да се спротиставуваш на тој кој што е на позиција, односно на тој кој што е во опозиција. Дека можеш да му кажеш да, ова е супер идеја, можеме да ја туркаме и слично. Дека можеш да кажеш оваа работа ја почна предходната власт, ние ја продолжуваме и тоа е попозитивно нешто, ја не можам да замислам. Можеме ли ние? Можам ти тие тоа така или не можам? Ја верувам дека пополека ќе се најдат луѓе кои што ќе може тоа да го направат. Имаме време за 20 на години ќе се демократизираат. Прво политичките партии да се демократизираат, со тоа и општеството ќе се демократизираат. Мислам дека смената пресвртница и дека ова што го покажуваме веќе со договарањето со соседите, со обидот да се слушнат граѓаните. Но професорките, и тука јавноста е поделена и околу тие договори. Само овие бројки. Овие бројки да се драстични во корист на една политичка елита, една политичка гарнитура, да е разликата, не знам, 30%. Во ред, ќе дојде силна моќна власт, опозиција слаба ќе остане и ќе турка ако има, нели, воља, желба и така натаму со стручни совети. Ама нема потреба да имаме слаба опозиција. Ако имаме слаба опозиција, ако имаме слаба власт и силна опозиција која вака се однесува како што вие велите, а сите знаеме, само контра контра, само не, нели? Силна опозиција е мудра опозиција, а ова што вие го зборите, ама тоа е во теоријата, значи, ние зборуваме за праксата бројки, сега. Овие бројки покажуваат дека има огромен број на граѓани кои што
10% пак си молчат. 10%, значи што не е мала бројка така. Не се 10, така. Кај се другите 10% од нив одговорили дека не би гласале за никого. 30%. Бака, значи беше 21,2% од граѓаните би гласале за ВМРО-ДПМНЕ, да 19,5% за СДСМ, покажува истражувањето на Институтот за политички истражувања. Рейтингот на СДСМ е за нецели 2% помал од ВМРО-ДПМНЕ, додека за ДУИ би гласале 4,6%. Значи 21 јова 40 и со ДУИ 44,6, така до 60 ваѓаме. 10% од нив одговориле дека не би гласале за никого. 40% каде? Еве за Алијанса за албанците би гласале 2,9, БЕСА 1%. 60%. Ете тоа и дека повеќе македонци би гласале за ВМРО-ДПМНЕ, помалку македонски за СДСМ. Кај се 40? Не го гледам овде во ова информација што изводов, нема колку е правено, на колку број од избраниците. Ама не е важно. Значи, со сите проценти, ако ги собираме, доаѓаме до 60%. Значи, имаме 40% кои што или не одговориле, не сакале да одговорат, тоа значи дека немаат баш верба во овој вид на анкети и слично, или пак си го чуваат мислењето за себе, или се неодлучни, или веќе западнале во апатија и слично. Но вие сте експерт за тоа. Предпоставката е дека и тие се тука негде, пола-пола. Така до сега покажувале анкети. И вие правите, професорке, Институтот за социолошки и политичко-правни истражувања, правите, не знам дали анкети од овој тип, за избори во после, за тоа, така? Во последно време не сме имале ваков тип на анкети, меѓутоа ние правиме анализи на она што представува гласачко тело, движења и слично. Може ли грубо еве нешто да соопштите од тие анализи? Она што јас мислам дека постепено созрева е дека на луѓето имаат потреба од трет пат, од трета опција, од нешто малку поинаку, нешто кое што ќе го разбие дихотомството во кое што западнавме во последниве години, и таа трета опција дури не мора да биде кузне колку силна и слично, меѓутоа на некаков начин да ја раздрма, да ја размрда политичката сцена. Така што мислам дека во моментов сега е потребно такво нешто. Таа трета опција никако не смее да личи на ниту една од овие партии, значи не смее да има ниту националистички прерогативи, не смее да има ниту... Еве се појавија неколку партии, да речеме, на во политичкиот спектар, затоа велам, дали гледате, или дали јавноста препознава еве преку овие анкети што ги правите, дека некој би можел да биде, во ниту да го фати патот на средина, што се уште чекаат да се појави таква структура. Во одреден момент, кога се појави, нали, партијата на Циле, Демократска алтернатива, граѓаните со, 98, со неверојатна верба ја прифатија и беа многу разочарани од она што се случи на крај. И, па не само со Тајван, туку некако се претопи таа партија во она што представуваше сеопшто политичко милје. Меѓутоа, мислам дека помина доволно време за граѓаните повторно да се охрабрат и да поддржат, да прифатат некоја таква иницијатива, заради тоа што гледаме, еве, на страна, да речеме, зелените, кои што се лево ориентирани, многу добро почнуваат да котираат во некој од земјиве и да го разбиваат тој блок систем кој што постои меѓу политичките партии и слично, и автоматски тоа помага развој и внесување на нови вредности, нови контролни механизми и слично. Така што јас верувам дека во Македонија има простор за такво нешто и дека е време сега, ако некој има, да сака да направи такво нешто, да го направи. А од овие што се досека, што се појавија, велите според нели анализите и анкетите на граѓаните, дека тоа не го препознавате. Ви, Иванов, дали... Некој Јошка Фишер да се појави, да, може би, но... Мислите, има право, нема во државава некој Јошка Фишер? Луѓето имаат потреба на нешто ново, но еве во овие 27-8-9 години плурализам имаше обиди и корупцијата ги изеде сите. Сите што дојдоа на власт, што влегоа во коалиции, што донесоа некои партии моќни, ги донесоа на власт за да може да формираат влада. Потоа стане и режим после, нели? Не сум оптимист, треба лидер, треба... Нели го чекали Исус 2000 години или колку 5000? Сега ќе почекаме уште 1000 години за да се појави некој. Ќе се појави лидерот ако се појави опцијата. Значи треба лидер, треба
Лидер треба. Треба луѓето да поверуваат. Не гледате некому. Иванов лидер сега не, на политичката сцена, има им долг, голема, има 50 мали партии. Професорката за трета партии. Опција, не гледам. Се јавија многу мали, не сакаше да спомнува имиња, националистички, заглавени до грли. Кода формираат некои движења за 19 век. Чисто како тет јавноста, како очекување на граѓаните повеќе за тоа. Нереални некои програми прават, флоскули некои стураат во јавноста, луѓето им се смеат, не се свесни тој фидбек од него, него чувствуваат. Нема здрава трета опција. Дали се толку моќни овие постојни етаблирани политички партии па не даваат никој да пркне? Точно дека се добро умрежени, но на сила ништо не се прави. Тоа треба природно. Ако се појави, ќе се појави. Ако има лидер, утре ако имаат и буџет, се најдат спонзори, да преку медиумите да убедат јавноста, да исконтактира со луѓето, луѓето им велат. Еден Валенса со еден добар тим го сруши цел еден поредок, нели? Ја мислам дека е добро времето и доколку се направат промените во изборниот законник, како што вети се да се во својата програма и како што сите очекуваме, а тоа е една изборна единица и отворени листи, кои што има голема скепса околу тоа, па, да се една, да дозволат две партии не големи за тоа. Една голема мана имаат отворените листи, тоа што тогаш кога постојат отворени листи, тоа е вообичаено негативно за одродов аспект. Значи, жените вообичаено губат, а жените во Македонија се уште не се толку добро етаблирани на сцената на политиката, за да можеме да очекуваме... И правишно застапени, ако можеме така да кажеме, за да можеме да очекуваме дека луѓето, тогаш кога ќе биде отворен на листа, ќе ја изберат жената кандидат, колку и да е добра, нас проти мажот кандидат, се уште кај нас тој патриархален систем е прилично силен. Меѓутоа, јас, сепак и покрета многу голема мана, сум за еден таков пристап и доколку се направи таква промена во изборниот законник, мислам дека тогаш веќе ќе бидат создадени и оние формално правни услови за една трета опција и која што мислам дека почнува да созрева меѓу граѓаните. Цело време за тоа зборувам. Изборен закон, нов изборен модел не може да се донесе ако не се договорат власти и опозицијата заедно. Значи, ако сега председателот на опозицијската партија спомна дека е за 120 изборни единици, тоа значи знае и самио дека тоа не бидува во Македонија, дека едноставно во старт вика останува моделот таков како што е. И се ми се чини, точно е дека СДСМ вети, но СДСМ не може сама тоа да го направи без ВМРО-ДПМНЕ. Така, не може да го направи. Но ова е порака што сега па лидерот на опозиција праќа, значи дава сигнал, таа работа ништо. Што останува наредниот месец дена да глумат дека нешто ќе направат, ако не се договорат, нема да направат. Може би сум малку наивна, меѓутоа јас мислам дека во ВМРО-ДПМНЕ има луѓе, има структури кои што мислат со своите глави и кои што не мислам дека се слепи послушници, но она што представува едно на вистина многу лошо и многу немојшто раководство кое што го има и кое што сега го имаат. И мислам дека започнуваат реформски процеси во таа партија кои што ветуваат дека можеме да избуткаме некој од овие промени и тоа во многу догледно време. Може би е тоа малку наивно од моја страна, меѓутоа секогаш сум била... Не, наивно. Јас зборувам за необходноста, ако сакаме нов изборен модел, како што вие велите, добро е да има и трета опција, тогаш треба власта и опозиција да се договорат и тоа да го направат. 80 претенденти секогаш ќе има. Нема 80. Ќе се најдат. 80 претенденти. Ако се најдат по принципот на преспанскиот договор, тоа е пак пазарење, купување, ослободување од обвинение и така натаму, ништо не било тоа. Политиката е секогаш пазарење. Да кажам, знам, не, тоа е веќе вулгаризирање на пазарење, тоа беше. Но тоа беше нужно и добро што се случи, нели? Бар такво пазарење имаме некој бенефит. Се реши проблемот со Грција, се крена рампата за интеграциите. Друго од нас зависи. На крајот сме на емисијата. Ви благодарам што бевте дел. Испоразговаравме за некои теми и се посветивме повеќе на реформите, дали е можно да се направат и така до некој наредно гостување. Ви благодарам и благодарност за вниманието до гледачите со кои не следеја и денеска доведување. Почитувани.